Основното училиште „Крста Петков Мисирков“ во петокот со свечена програма го започна одбележувањето на патрониот празник. Учениците од прво до девето одделение се претставија со музичко-културна програма, а присутните ги поздрави директорката Соња Иванова. Чест и задоволство ми е да ве поздравам и да ви се заблагодарам за присуството на обележувањето на овој за сите нас свечен ден. Крсте Петков Мисирков е кодификатор на македонскиот литературен јазик и правопис, славист, историчар, етнограф, аналитичар на национално-политичките проблеми, публицист, собирач и проучувач на македонското народно творештво. Мисирков е автор на книгата за македонските работи, списанието „Вардар“ и голем број научни статии објавени во различни весници. Многу ученици произлегле од нашето училиште и како професионалци се вклопиле во општеството и придонесуваат за нашата држава како квалитетен кадар. Дека продолжуваме со квалитетна работа, покажуваат и постигнатите резултати од сферата на редовната воспитно-образовна работа и резултатите од натпреварите во кои учениците постигнуваат извонредни резултати и на општинско и на државно ниво. Денеска делегација од општина Кочани, вработени и ученици положија свежо цвеќе пред бистата на Крсте Петков Мисирков во училишниот двор и со тоа ги завршија активностите за одбележување на патрониот празник на училиштето.